IoT Studio е апликација која што се употребува за менеджирање на еден YouTube канал со помош на Android телефон. Кога ќе се отвори оваа апликација, најпрво се појавува контролната табла. Во неа имаме нашата профилна слика, името на каналот, колку претплатници имаме, анализи за каналот, видеата на нашиот канал и коментарите. Тука не ги покажува, пошто нема. Кога ќе влеземе во менито? Ако имаме повеќе акаунти на YouTube, можеме да ги менуваме еден по еден. Ете, се вртив на другиот канал. Тука има коментари. Следно, одиме во видеос. Тука ги прикажува нашите видеа. Можеме да ги сортираме, да ги гледаме како најпресни поставени, односно скоро поставени, како Most Recent и Most View, како не повеќе гледани. Можеме да ги гледаме сите видеа, значи All Videos, нацртите Drafts, Public, јавните видеа, Unlist, видеата кои што не се листани и прават нашите приватни видеа. Можеме да пребрваме видеа, да напишеме, например, iOPT, нема везе, ОК. Наобо е напишено, нормално дека нема да извај, iOPT, така. И ги листа сите што го содржат зборот. iOBIT. Следно имаме, нека се вратиме тука, ќе кликнеме на едно видео, можеме да му го смениме името, да го смениме описот, односно дескрипцијата на видеото, да ја смениме публиката, да биде public, да биде unlisted или private, зависи како ќе го наместиме, да додадиме тагови, додаме во Advanced Settings, да смениме категоријата, лиценца да се смени, да смениме ова копата што го введија, да ги исклучиме коментарите, да ги вклучиме коментарите, да го споделиме видеото, односно, да го постираме на Facebook, да го копираме линкот на Drive и во други апликации кои што ги има во телефонот, или пак да си го отвориме на YouTube. Не спомнав дека водитирањето може да се смени тамнејлот и да се пушти самиот тамнејл. Следно имаме плейлист. Тука ќе ги покажува листите кои што ги имаме, но бидејќи немам креирано плейлиста, не може да ја покажи и да ја пребаруваме. Во коментари. Можеме да си ги читаме коментарите, да вратиме на некој коментар кој што ни ме скоментирано, да му ставиме срце на коментарот, да лайкниме коментар и слично. Можеме да ги видиме како коментари кои што се поставени, коментари кои што се ставени за разгледување и коментари кои што ги гледа како спам. Следно имаме анализи. Тука имаме анализи поделени во повеќе категории, како overview, discovery, audience, interactive content, playlists. Во overview имаме real time view, значи колку прегледи имаме, кои ни се негледани видеа, бројот на гледаност во минути, бројот на прегледи, просечни прегледи и слично. Во Discovery ни покажува како ни бил прегледан, односно како бил откриен нашиот канал и слично. Во Audience, која ни е публика, од која земја не гледаат на повеќе
кој пол гледа и слично. Следно имам YouTube, кој ќе кликнеме таму, не носи на платформата YouTube. Ќе се вратиме назад. Имаме settings, тука имаме опции за коментарите, значи можеме да направиме да не стигаат нотификација, односно известување за сите коментари, за оние коментари кои што се најважни, или воопшто да не идат коментари, односно да се кликни All Important и None. И може и да се исклучи нотификации тука во Push Notifications. Имаме Send Feedback. Можеме да маниме фидбек за ова. Ако не работи ништо, може да само да му напишеме нешто, или пак да напишеме и да ставиме скриншот и овде да го пратиме кај ова како лифче со личи на авион, што го правихме како деца. И на крајот имаме Help. Кај што имаме Send Feedback и да прочитаме нешто што е поврзано за оваа апликација.